Фудбалскиот клуб Брегалница замина во Втора лига благодарение на нестручноста и на неажурноста на актуелната локална власт. СДСМ во идниот период ќе направи сѐ да го врати сјајот на Брегалница. Секако ќе се инвестира и во обновување на спортските објекти и заживување на спортот во сите дисциплини. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и идната локална власт, заедно со спортските работници, без разлика на нивната партиска припадност, ќе дојде до вистински решенија кои ќе ја вратат Брегалница на вистинското место, се разбира, во Првата фудбалска македонска лига. Како нова локална власт ќе вложуваме во спортот со особен фокус на училишниот спорт. Ќе го зголемиме процентот од буџетот што е наменет за спорт и ќе обезбедиме финансиска стимулација за фирмите кои ќе вложуваат во спортот. Средствата наменети за спорт ќе се распределуваат во учество со спортските работници. Постоечките спортски објекти, како што е градскиот стадион во Штип, кој е во исклучително лоша состојба, ќе се ревитализираат преку нивна реконструкција. На ВМРО-ДПМНЕ нема да му дозволиме на најубавиот дел од градот, Суитлакот, да изгради стамбени згради. Во периодот кој следува, СДСМ ветува дека посебен акцент ќе даде на развојот на спортот и на едуцирањето на младите спортски кадри.